Јавното претпријатие Плачковица од Карбинци е во дефицит од 300.000 евра, изнесе денес градоначалникот Виктор Паунов, а големиот долг претпријатието го акумулирал во последните 4 години. Најмногу должи јавното претпријатие по основ на потрошена електрична енергија. Конкретно, во моментов анализираме, се работи за некаде 15 милиони и 500 илјади денари обврски кон ЕВН Македонија и исто така обврски за потрошена електрична енергија кон други добавувачи над 1 милион денари. Или некаде да сумирам, вкупно 16 милиони и 500 илјади денари по основ на потрошена енергија. Решавањето на вака големиот долг за малата општина е сериозен предизвик и првото прашање е дали граѓаните ќе имаат проблем со водоснабдувањето и останатите комунални активности. До овој момент се надевам дека нема да се случи тоа и во иднина, затоа што превземам сериозни мерки да не трпат на некој начин граѓаните или населените места во Карбинци, да не бидат оштетени нив, тие поточно, а обврските да можеме тековно да ги раздолжуваме према обврзниците онаму каде што должиме. Инаку, јавното претпријатие Плачковица вработува 13 лица и негова задача е водоснабдување на 1450 домаќинства, како и собирање на сметот.